Следниот разговор не знам колку време ќе трае, со оглед на тоа што до мене имам човек кој што е економист, менеджер, некој кој што се бави со и со дигиталниот свет, бизнисмен, активист, Јован Димитров, здраво. Да, и воедно и точкар, велосипедист. И точкар, велосипедист, најважното всушност зошто си овде во утрински брифинг. А деновиве бруј јавноста со оглед на тоа што од град Скопје соопштија дека ќе се отстранат сите оние куќарки кои што продаваат книги, стрипови, плочи, еден куп други работи кои што на некој начин го красат Скопје. Такви реакции можевме да проследиме деновиве и од на пример професорката Мирјана Најчевска која што рече дека тие куќи треба да се модернизираат и да им бидат вратени на луѓето кои што ги користат. Во друга една реакција, например, од оно што можев да забележам по социјалните мрежи, актерката Ирена Ристич рече, не само во на подрачјето на централниот плоштад, туку такви куќички треба да има и до болниците, треба да има и до министерството и на секаде. Во Јован Димитров е всушност во една друга димензија, но од истата категорија. Имаше своја идеја, идеја која што е започна во градскиот парк, уредена со договор, меѓутоа сега веќе ништо не важи. Да, значи таа идеја започна некои си 3 до 4 години предходно, а кога фактички ние аплициравме и во фонд за иновации и технолошки развој за сервис кој што го има во секој нормален поголем град во светот малтене, за изнемување на велосипеди и електрични тротинети, Рента Байк Скопје. Со текот на времето добивме значи јас буквално борејќи се низ лавиринтите на државата најдов начин како што овакво да некако да избоксувам локација од градот Скопје. Првенствено бевме во катна гаража на плоштадот Смилевски конгрес, меѓутоа таму нели условите имавме паркинг места само во подземна катна гаража. Баравме похумани услови, градот ни излезе во пресрет, ни направи една куќарка дрвена во која што го уредивме или со договор каде што сме закупци и градот од ни ја даде таа локација да работиме за да можеме да изнемуваме велосипеди и електрични тротинети. Тоа функционираше година и кусур. Со промената нели на власта, овие договори рекоа дека не се валидни веќе, дека има, не знам, одредени прекршувања на договорите и дека ќе мора да ги раскинеме. Јас потпишав нормално дека не сакам да влегувам во било каков нити политички нити било каков контекст, сакам јас буквално градот да ме слушне дека сакаме нели да работиме исто како и со овие продавачите, дека тоа не е само да речеме приватен бизнис или нешто од кое што некој ќе печали милиони, туку плюс и бенефит за градот. И, да. И затоа мислев дека ќе не идеме на разбирање и дека тие нели локации ќе бидат реодобрени, меѓутоа еве 2 и кусур месеци помина, се уште нема никаков одговор од градот Скопје. Особено кога ги споменавме повторно кукичките, тоа се кукички во кои што книги се продаваат по 50, 60, 100 до 200 денари. Плочи се продаваат од 60 до 200-300 денари, зависно од плочите. И сега, во една, кога ќе се знаат овие цени, кога ќе се знае колку често се купуваат книги, тоа не се луѓе кои што прават профит. Тоа се најчесто... Да, истовремено сега, знаеш, сите се плашиме тоа во јавност да го кажеме, меѓутоа некој треба да го каже во јавност и, еве, јас еве нека бидам тој... Таа црна овца што ќе го зборува ова, бидејќи веќе и го пишав на Фейсбук, еве, ако веќе толку транспарентно се работи, и ако нема подобни и неподобни граѓани кои што работат, нека тогаш, зошто работат дискотеките, летните дискотеки? Еве, нека се каже како тие летни дискотеки можат да работат, а еве овие граѓани кои што продаваат книга за 50 денари, мора да напуштат локацијата за 15 ден. Да. Кој е тој бизнис, еве, или пак да знаеме, може би нека напишат да знаеме кој тој бизнис, па да аплицираме и ние за да водиме дискотеки, ако не сите да водиме дискотеки, ако е тоа подобно за градот. Да, со значи, според договорите може да има оправдано, меѓутоа договорите не се излезени во...
Па не ги знам, јас никој не ги видел договорите. Еве, јас баш би сакал да ги видам тие договори, со кои договори тие работат, со тоа што еве овие им биле истечени на граѓаните. Кога што имаше инцидентот, така. На граѓани, да, за во привилеж што беше инцидентот, меѓутоа еве за граѓаните во што продавале книги, продавачите на книги, им бил истечен договор од 2 години. Од 2018 им бил истечен договор. Ете, 4 години. Да. Значи, добро, нека се и со значи модус има, и со затезна камата, и со казна на камата, тоа се по 500 денари, значи тоа се околу 6000 денари, 400 евра. Еве нека платат 800 ако ја како се вика оштетиле државата или пак градот, на рати дајте им, ако кој е волен нека си работи, нека си останат. Значи ако има волја за да останат граѓаните, има начини за решение. Не е тоа да кажеш еј не сме. Особено затоа што гледаме дека некои смеат. И тоа е она што револтира. Ако не смее за сите, нека не смее за сите. Зошто за некој да смее, за некој да не смее? Да, и го читав оно образложение од градот Скопје каде што се вели дека и прекинале договорите во 2018-тата и дека тие го оштетиле буџетот на градот. И човек се прашува, ако е 500 денари закупот на 100 евра на годишно, 7 локации од 9 куќарки, 7 локации имало само граѓани, значи 400 евра по 7, 7 по 4, 3000 евра. Е оштетен буџет. А и предпоставувам дека локацијата која што ја плаќаат луѓето кои што се таму е многу поскапа од можеби од она што го заработуваат. Тоа не се луѓе кои што продаваат дрога на кејот на вада. Па еве кога веќе тоа го спомна, можеби тоа да, можеби тоа е начин да овакво некако за да добиеш локација, можеби на тие места каде што не влегуваме во тоа воопшто. Што се случува сега со Rent a Bike? Тоа е како што кажа и самиот, беше поддржано од фондот за иновации и технолошки развој. Ја заживеа некако таа локација во градскиот парк, кај онаа напуштена куќерка која што си има свое име, меѓутоа во моментов и го заборавам. Тоа е делот околу она мало езерце. Таму веќе почнали ли да се ставаа клупи, па се украси на некој начин и се собираа млади луѓе. Се правеше нели некаква убава вибрација во тој дел на... Да, види, јас често ми доаѓа луѓе и пријатели и сега не да се правам, јас Пресвета Марија или било како, јас верувам на вистина во јавните простори на секој урбан град. Колку повеќе јавни простори имаме, така добри уредени плоштатчиња, парчиња или било каде каде што ќе може да гравитираат младите луѓе, толку е поубаво за овој град. Толку ќе биде поурбано местото, толку младите луѓе ќе имаат места каде што ќе разменуваат и идеи и први љубови и што и да е. И затоа никогаш не одев јас на тоа да го узурпираме тоа место, него што повеќе да го племениме за понатаму луѓето да си доаѓаат, да се користат таа прекрасна клупа, прекрасниот поглед кон езерцето и така натаму. Неќе да ставам си тука или било да. Како, тоа не била идејата никогаш, значи. Во секој случај, што е понатаму за Rent a Bike, ќе го чекам нормално повикот за да видиме дали евентуално ќе ни одобрат повторно локацијата. Ако не ни ја одобрат, секако локацијата, бидејќи со короната, првенствено идејата беше да го направиме тоа за странците кои што доаѓаат. Значи, кога доаѓа странец, затоа и така генерички поимот Rent a Bike Скопје. Значи, секој странец и јас кога сум бил турист во некој град, кога доаѓам, барам Rent a Bike, каде да изнемам велосипед или електричен тротинет или било што. И така генерички за да ги наведе да дојдат луѓето. Меѓутоа туристи кога фати овие 2 до 3 години со корона, со проблеми, со така натаму туристи немаше во градов. И целиот бизнес пивотираше кон тоа да го понудиме ние на локалните овакво граѓани. И сега веќе кога го нудиме на локалните граѓани, јас би сакал да не идеме ние на поддршка од градот и да направиме неколку локации низ градот. Скопје е прекрасен град кој што е рамен терен каде што би можело да се направи луѓе граѓани да им се понуди тоа да сидат на работа со електрични тротинети, да се враќаат и така натаму. Меѓутоа се колку ќе има слух градот, нели за. Абсурдно е кога на државно ниво се бориме со загадувањето на воздухот, па трнуваме кон политики за нели што поредуцирано користење на автомобили, од друга страна се стимулира купувањето на тротинетите и на велосипедите преку општинските буџети, ама кога ќе дојде ред за еве вака за
културни избиралишта не гледаме, барем во последниве години. Особено затоа што градот и проба неколку пати да направи, и градот и неколку општини направија свој сервиси за изнемување на велосипеди. Меѓутоа се докажа дека тоа е едноставно невозможно, кога е чисто јавно предпријатија, не се секираат и не се грижат за тротинетите и за велосипедите луѓето, бидејќи е, нели, општинско, општо на сите. Јас, бидејќи се тие мои и се приватни, кога е јавно-приватно партнерство, се секираме за секој точак, за секој тротинет. И дали ќе се врати, се подпишуваат договори, така натаму, и тоа доколку ние не сме имале никогаш кражба, не сме имале никогаш кражба на велосипедните и на електричен тротинет. Доколку се уреди сето тоа, можеме да го понудиме на граѓаните на вистина алтернативен начин за превоз, да си дојдат на работа. Нека почнеме со десетина, да прераснеме на стотина, па може би и илјадници. Ако ние имаме 250 милиони, слушам, за БТР транспорт, замислете за тие пари колку електрични тротинети или пак велосипеди би можеле да купиме и да им даваме на граѓаните кои што се волни да одат на... Јас разбирам, има и лица кои што повторно ќе им треба транспорт. Меѓутоа, дајте да понудиме на оние што можат и сакаат еден начин каде што ќе можат да дојдат и да ги остават безбедно велосипедите или електрични тротинети, да си земат, да е тоа достапно, да е ефтино и така на. Сакам да те прашам, во моментот кога бараше локација за идејата Rent-a-Bike, во градскиот парк или во градското подрачје, во околината на площадот, колку лесно се достигнува до... Има ли всушност локации кои што не се узурпирани, кои што можат да се користат, ама поради икс причини не ги даваат? Јас... Ене, паркот е огромен, не само оној дел... Секако. И вториот дел. Писмен сум, можам да напишам барање, можам да, јас сети сум нелистак на Твитер корисник, каде што јас барав од градот локација на Цвикерницата пред Матично, доколку ја знаете, до Обштина Центар, што е една запуштена локација, што води на кај паркот, таа седи така неколку години веќе поеке. Една бела кутија на крајот, од кјошот. Така, на кјошот што седи, да. И јас специфично ја барав така, што Твитер седницата ми даде, не знам, 500 кусур ретвита, тоа отиде баш онака, и така добив да дојдам на состанок фактички со луѓето од кабинетот на градоначалникот, за да можам да им побарам локација, па ми рекоа се специфично за таа не може, да разгледаме на водно или да разгледаме... А зашто за таа не може? Не знам зашто. Приватно некој... Таа локација, еве, нека каже кој знае, кој не знае, јас не знам зашто, ама таа локација едноставно не ја даваат. Ке видиме кој ќе ја земе и како ќе ја работи, перфектна локација, преговава локација. Јас би сакал таа да биде. Мислам дека таа е на паркови зеленило. Е предвидено да биде цвекар. Сега ќе видиме дали ќе биде цвекара или ќе биде некој си хибрид на цвекара и... Долго време е напуштена затоа. Да, веројатно се чека да се даде на некој што не знам. Би шпекулирал се. Јован Димитов, ќе ти се заблагодарам што дојде во брифинг и ја раскажа својата приказна со Rent-a-Bike. Во едно се надевам дека реагиравме позитивно за она за кое што реагира цела јавност, а тоа е дека, нели, тие куќарки само го красат градот, тоа не се... Да, поддршка за уличните продавачи на книги и на плочи. Се надевам дека барем, додека не се најде нова локација, ќе им биде возможно да се работат луѓето. Да. Тоа го бараат и тие, и јас, и поддршка само. И што повеќе идеи за користење на јавните простори, баш како што рече, за луѓе кои што таму ќе... пред се уживаат, ќе ја најдат првата љубов, ќе имаат убаво време, бидејќи нам тоа ни фали, особено и после овие две години со коронат. Да. Благодарност уште еднаш. Ви благодарам многу. Секако.